Младите во земјава делуваа незаинтересирано кога станува збор за пренесување на традиционалните обичаи кои со децени се практикуваат на нашето тло. Еден од обичаите кој представува идентитетски маркер не само за Штип и Штипјани, туку и на сите македонци е празникот Четрсе. Оно што Институтот за фолклор во моментот работи е подигање на свеста кај луѓето и знаење на модерни форми и начини за пренесување на ваквиот вид на обичаи кај младите. Важно е да биде тоа пренесено на еден посовремен начин. Во современите медиуми, дали станува збор за интернет заедницата, социјалните мрежи, дали ќе најдеме некој друг начин, може би во форма на видеоигри, во форма на различни други апликации, мобилни за телефони. Значи, идејата е да ги анимираме луѓето, младите луѓе, кои ќе дадат идеи за начините и формите на пренос на знаењето. Обичајот Четрсе е првото нематериално културно богатство во Македонија кое е под заштита на УНЕСКО. Уникатноста и масовноста, особено од страна на младите за изведување на обичајот, беа едни од присудните елементи да се најде на светската листа. Вели Зоран Чомалинов, еден од иницијаторите и директор на Институтот за фолклор Марко Цепенков. Обредот на искачување на Штипјани на утврдениот ред ИСАШ со масовноста, со вклученоста на младите, во сето тоа, значи, тоа е знак дека традицијата се пренесува, дека ова традиција не само што е жива, туку, така да кажеме, е далеко-далеко од умирање за разлика од некои нематериални културни добра кои, за жал, ако не се обнови практиката, ако не се обнови знаењето, вештината, негувањето, се на пат на одумирање. На Националната листа на Македонија има околу 80 културни обележија. За дел од нив веќе се подготвува документација за влез на светската листа на УНЕСКО. Од истокот има неколку нематериални богатства кои заслужуваат да се најдат на оваа листа. За среќа, источниот регион во Македонија има многу живо културно наследство кое што природно, спонтано се чува без никаква институција, што е правичниот начин. Тоа е така треба. И има доста работи кои што заслужуваат. Ратевските бамбурци би ги ставила прва, бидејќи се навистина живи. Понатаму русалиите, кои што се, например, едни од единствените останати таков вид на игри со саби во целиот балкански југоисточноевропски регион, значи нема други, и тие се живи, преживуваат, потешко, ама се живи. Значи, тие се одлични кандидати исто за листата на УНЕСКО. Обичајот Четрсе веќе четврта година е на светската листа на УНЕСКО.